расте бројот на луѓе кои што боледуваат од астма. Кај повеќето болеста се јавува во поблага форма. Лани заболеле 1500 амбулантски пациенти, а помалку од 300 завршиле во болница поради астмата. Сепак една помала група на луѓе кои имаат потешка форма на оваа болест немаат лек во земјава. За еден помал број на болни, тоа се помалку од 5% од болните со астма, кои што тоа е на тешка форма на астма, кои што бараат еден посебен вид на терапија, тоа е она биолошка терапија која што за жал се уште не ни е достапна, значи не се тоа лекови кои што се и регистрирани во нашата земја. Лекарите сметаат дека нискиот број на тешко болни пациенти се должи на добрата терапија со инхалаторите, кои што ги има во аптеките. Со инхалатори, значи една добра техника овозможува поголем процент од лекот да навлезе во дишните патишта онаму кај што треба и адекватно пациентот, взимајќи го повеќе од лекот, може полесно да ја контролира астмата. Сепак и терапијата со инхалатор не е постојано достапна за астматичарите. Во аптеките се наоѓаат само во првите неколку денови во месецот. Лекарите ги сослушале пациентите кои се пожалиле за тоа, реагирале до фондот и побарале да ги тргнат инхалаторите од квотите во аптеките. За жал, до сега немаме повратен одговор. Се надевам дека и тоа ќе се разреши во интерес на болните. Бидејќи залудно е препишувањето, контролите, доколку пациентот не успе да го прими препишаниот лек. Ги прашавме од фондот за став по барањето на лекарите до нив. Тие ни кажаа и дека кај нив ниту еден пациент не им напишал мејл, ниту им се јавил за да се пожали. Барањето за инхалаторната терапија да биде иземена од квотите на фондот е добиено и се разгледува. Деновиве во фондот нема доставено информации ниту поплаки од осигуреници дека не можеле да набават одредена терапија во аптеките. Симптомите на астмата се кашлица, отежнато дишење и свирење во градите. Од детската клиника кажаа дека тие не изостануваат ниту кај децата. Тешко може да се утврди диагноза во првите години, па затоа тие активно ја следат состојбата на децата, кои се уште ги имаат симптомите по петтата година.